И Управата за водење матични книги во Кочани од утрово е недостапна за граѓаните. Генералниот штрајк кој вчера беше најавен од страна на независниот синдикат на Управата за матични книги започна денеска околу 8 часот. Претседателот на независниот синдикат на Управата за водење матични книги за целата држава истакна дека сите подрачни одделенија се приклучија кон штрајкот, односно сите стојат на своите барања за колективен договор на ниво на работодавач, линеарно покачување на платите и унапредување на работните позиции. Од Управата за водење на матични книги во Кочани велат дека граѓаните имаат разбирање и дека од утрово нема посебни гужви пред канцелариите, бидејќи штрајкот е најавен од вчера. Само граѓаните кои што имале поднесено за издавање на некои од документите, денеска можеа да си ги подигнат изводите во канцеларијата на Управата во Кочани. Штрајкот ќе трае се до исполнување на нивните барања.